Градежна машина прекопа канал покрај оризовите ниви во атарот на селата Горни и Долни Подлог, со намера да се обезбеди вода за наводнување од коритото на Кочанска река. Надлежните од водостопанската подружница излегоа на терен, откако добиле дојава дека некој има намера да сее ориз на површини што оваа година не влегле во планот за наводнување. Нивна оценка е дека се работи за неовластено копање на каналот, односно непочитување на претходно усвоениот изменет план со кој се редуцираа поголем број оризови ниви. На лице место беше направен увид во работите за ископ, со барање тие да престанат за да не се загрозат останатите површини, што веќе се засејани со други земјоделски култури. Моментално се е ископан делот од вадата и е оставено да се зафати бент во самата река и да вршат неовластено наводнување со ориз. Тука некаде треба да се зафане 30 хектари, од кои веќе дел се посејани со пченка, компир и некои други. Така да со ова ќе се направи на огромна штета на луѓето кои секојдневно доаѓаа кај нас и не праша дали ќе биде под ориз или нема. Ние кажавме дека тие површини се крцки и тие можат слободно да ги сеат нивите. Оваа вода што ја гледате и на самите снимки од повеќе од фекалиите кои што се испуштаат во самата река. Атанасов додаде дека редуцирањето на ова поле е поради лошата хидролошка состојба оваа година и недостигот од вода за наводнување. Жителите на Горни и Долни Подлог пак сметаат дека се онеправдани, бидејќи годинава воопшто нема да се сее ориз во атарот на двете села. Е, па добро, бе, ние не можеме ли 200 литра вода да посееме? Со истата вода ќе осееме и Долни Подлог, ќе сееме и тука. Значи, некој си налага волјата. Ни полиња у цела општина кои не се застапени со една бразда ориз. И лани, и полани, и полани ние ги земаме под концесија за ориз да сееме. Што ќе биде тука на овај песок, молим те? Ако не е ориз. Натаму, после тоа се па бара, само желто трава никне. Или ориз. Имаме се одводненото со канали. Одводна е реката, одводен канал, одводен канал таму имаме. Така. Значи, нема ова површина што може да се загрози. Така. Дури, земаме си, пазите сега, не користиме речните потоци, не користиме каналската мрежа. Така. А вие знаете, од Оризари до Соколарци и понатаму, има сигурно 100, 200 црева ставено у канал. Да, да, да. Да, ние, нас ништо не следува. Така. Добро, ништо. Добро, значи вие си зимате сами на свој Значи, трошок. Земјоделците од Подлог рекоа дека ископот на каналите го прават на сопствен трошок, а нема да користат вода од хидросистемот Брегалница. Прашуваа зошто се изземени од планот за наводнување, кога полето во нивниот атар лежи на вода. Од водостопанската подружница пак остануваат на ставот дека ред и дисциплина во почитувањето на годишниот план за наводнување мора да има, за да не се наруши користењето на намалените наводнителни капацитети со кои се располага сезонава.